Почитувани присутни, ви благодарам денес што сте овде повторно да не поддржите нас и нашите оратори, што одвоивте од вашето време за да ги чуете нивните силни пораки. И благодарам на гимназијата Љупчо Сантов, да, што се денес дел од овој настан и што се присутни тука од Кочани, кои што допатуваа само за да ги слушнат нашите оратори. Би сакала исто така да ги соопштам пред се. Прво, би сакала да кажам дека како дел од тимот, кој што работеше напорно со студентите, овој дел некако ни е најнеблагодарен заради тоа што за нас сите се морални победници, бидејќи сите подеднакво вложува и се себе вложува во своите говори, во нивните собствени оригинални говори, и затоа смогнаа сили, собраа храброст пред вас да го кажат она кое што навистина ги засега и нив и целокупната младина. Ја поканувам и нашата почитувана комисија за да ги соопштиме заедно резултатите. Само да напоменам, значи, од ректорската управа имаме парични награди, 200 евра за првото место, 150 за второто место и 100 евра за третото место. Од правниот факултет имаме признание, значи, за нашите оратори, и од клубот Ростра Ветера, клубот на оратори, имаме плакети. Драги гости, присутни, роднини, пријатели, колеги, студенти, кога во Рим се организирале вакви надпревари по ораторство, победниците биле овенчувани со ловорови венци, а губитниците биле фрлени во реката Тибар, да ги оладат главите. Денеска на победниците ние нема да даваме ловорови венци, нити пак и губитниците фрламе во Брегалница, затоа што нема ниту победници, ниту поразени. Навистина имавме тешка задача и ниту смислата на ова надпреварување, така да кажеме, да има оние што победили и оние што не победили. Смислата е да научиме сите заедно дека речта е важна, дека речта значи и дека тоа е символ на слободата и демократијата. Вечер ве им честитам на сите учесници, навистина не исправија нас како комисија пред тешка и одговорна задача, а со оглед на тоа што задачата е таква тешка и одговорна, маш таква задача не може да донесе, затоа одлуката ќе ја препуштам на мојата драга колешка Милица да ги соопшти резултатите. Добро вечер на сите. Најпрво ќе ги поделиме сертификатите за учество на кандидатите на оваа ораторска вечер. Симона Велкова. Ангела Атанасова. Ивана Карова. Јована Михаилова. Сања Велкакова. Ивана Митева. Елена Паризова. Сега најтешкиот дел. Да ги прогласиме најдобрите од најдобрите. Трето место, Адриан Стефанов. Второ место, Ана Михаиловска. И прво место, Марија Коцева.